Полицијата минатата недела упаднала во домот на 15-тина активисти на ВМРО-ДПМНЕ со специјалци и огнено оружје, обвинува на Facebook статус лидерот на партијата Христијан Мицковски. МВР веднаш ги демантираше обвинувањата. Тој напиша дека полицијата упаднала кај обични лојални луѓе на партијата. Не станувало збор за поранешни или актуелни функционери, но на Facebook статусот тој не открива конкретни имиња, така што јавноста остана покуса за информацијата кои се луѓето кои биле мета на полицијата. Со специјалци огнено оружје во домовите на честити луѓе домаќини, но одедна за соседите и согласно употребената полициска сила стануваат сомнителни поединци за кои има сомне за антидржавно делување. Еден од нив има три деца, можете да замислите каков надреален трилер е само за неговите малолетни деца кога специјалци вооружени прават претрес во детска соба, затоа што единствен греф на неговиот татко е што мисли поразлично од власта. Другиот го задржале во полициска станица затоа што имал чаура зачувана од неговата свадба пред повеќе од 10 години. Другиот сомнително им изгледал, а тоа според полицијата на Спасовски е тешко кривично дело во обид, напиша Мицковски на Фейсбук. Од Министерството за внатрешни работи велат дека политички мотивирани упади не се случиле, туку дека бркаат криминалци. Министерството за внатрешни работи ги демантира дезинформациите изнесени од страна на господинот Христијан Мицковски преку социјалната мрежа Facebook за наводни упади во домови на активисти на ВМРО-ДПМНЕ, поради како што вели нивното незадоволство од она што се случува во државата. Полицијата по смената на раководството од во 2017 година работи професионално и само исклучиво врз основа на законите, се вели во демантот на МВР. Канал 5 стапи во контакт со Мицковски за да информира кои се луѓето во чии домови наводно упаднала полицијата. Мицковски кратко ни одговори, точно знае полицијата кои се луѓето.